Цените се зголемени драстично, особено пред крајот на годината и во пресрет на претстојните празници. Голем дел од претпријатијата земаа пола плата, голем дел им доцнат К15, дел има и што немаат земено плата. ДДВ-то уште не е вратено. Најголем дел од фирмите кои што работат со владата и владини институции и претпријатија си ги немаат добиено парите по фактури. Зголемена е цената на струјата, се зголемува цената на другите енергенси. Ама најмала каматна стапка на кредити имаме. Тоа сме во Европа први. Го разбравте човекот? Да, да, да. Сме имале најголемо ниво на инвестиции од домашни кредити во Европа. Ние сме имале 13,5, у Европа била стапката 2, 2. Што зборуваш, мислам, ова е невероватно какви глупости тресе. Невероватно. Вкупни инвестиции имаме минус во споредба со минатата година. Значи имаме одлевање на странски инвестиции и на домашни. Ќе ви извадам податоци да видиш колку пари имаме дадено на слободните економски зони. Само за инфраструктура. Пашка, субвенции во придонеси, во даноци. Видите колку милиарди не кошта тоа.